Добра вечер на сите. Мале, колку ве има. Едно да ви кажам, да гасте телефоните, оти не сте спремни шо ве чека. Мале, ако не ги изгасте, ќе дојдеме сите, ќе ги собереме. Ајде, чао! Мале, колку ве има. Леле, мајко. И теб те знам. Ајде, с поклон. Три, два. Три, два, значи, чеки. На три? Три на еден. А, добро. Три, два, еден. Фала. Ние дојдеме да ви кажеме една работа. Една работа! Многу сакаме да ви се извинаме. Да се извинаме. А говориме, што говориме така. Не сакаме да не сватите ништо лошо, сакаме само да ве насмееме, ништо лошо не сакаме да не сватите, стварно, не ни е таа целта, но. Да. Та ва сакаме да кажеме. Ај сега да се поклониме пак. Ајде. Три, два, три, два, еден. Чао. Само да не го разбудам пред време. Чувај, Боже, и брани. Леле. Застана. Тешко мене. А Бог те убил, ѓаволска направо. А парче и бормиче не останало од тебе. Вртелешко лажлива. Што ќе правам сега? Да го разбудам? Белки уште е рано. А ако е доцна? Леле, не дај Боже. Кој би му излегол пред очи? Поарно да го разбудам. Крч или крч? Не. Ако е рано, што да чинам, Боже? Нацо! Нацо! Слушам, чорбаџике. Не викај толку, црна Нацо. Не знаеш дека спие? Што има, чорбаџике? Си заборавила. Треба да го разбудиме. Е, време е? Е, да знам дали е време, не би те викала тебе. Што му би, Господ да го убие? Остави го. Го убил веќе. Туку, ај, влези, разбуди го. Јас? Не, чорбаџике, знаеш тогаш како ми заповеда. Тури на ум, глупава Анастасио. Ако ме разбудиш уште еднаш, порано или подоцна од тоа што сум рекол, бега од мојава куќа и повеќе да не се вратиш. Не смеам. Срцево ми се тресе како глувче во фак. Туку да го викнам Спиро. Знаеш, машко срце. Викни го, викни го. Спиро! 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 Што си се раскрекала како кокошка од темни зори, мори? Не викај, не викај! Попови ти викале на џавата. Не знаеш дека чорбаџијата спие? Бргу, чорбаџиката те вика. Полека, полека! Е, жено, ем бргу, ем полека. Пополека стапнувај, немој како анал со 200 кила товар на грб. Што заповедуваш, чорбаџике? Не знаеш, Спиро, дека треба да го разбудиме чорбаџијата за налозје? А, знам, како не знам, чорбаџике? Кога чорбаџијата нешто ќе заповеда, па тоа го знае се живо во куќава. Кога знаеш? Ај, влези, разбуди го. Ама јас баш да го разбудам? Е, време е. Да видиме првин што вели саатот. Поарно да си погледнеш во ноктот, отколку во саатот. Море бре, застана. Што му би? Беше курдисан. Те и човек така понекогаш сит, наранет, ама ќе зине и не мрднува повеќе. Доста, Спиро, жити бобе. Туку, што да правиме? Е, што де? Да прашаме кај комшиите. А, саглам саатови имаат. А и како што многу не сакаат, да одам кај Сотир, што му го зедовме дуќанот. Или кај Трајан, кај Тодор. Остави, остави. Секој ќе те излаже. Некој ќе ти каже половина саат напред, некој саат и пол назад. Ќе го разбудиме на среќа. На среќа, чорбаџике, туку тоа ти е готова несреќа. Ако биде порано, лошо. Ако биде подоцна, уште полошо. У, старо аро, додека ти нагигнеш и јас би го разбудила 100 пати. Вистина. Ајде тогаш разбуди го само еднаш, па доста ќе биде. И, шпото, шпотасан. Ама ти си машко. Ајде, не биди страшлив. Оди и разбуди го. Јас имам 300 работи. Што рече? Страшлив? Не сум јас страшлив, чорбаџике. Ама не сакам да се правам овде Марко Кралј. Не сакам јас да чепкам мечка со сламка. А и јас си ја оставив работата несвршена. Ето така. Ме оставија на цедило. Господе Боже, што да правам? Кево! Кево! Добро утро, Кево! Дал ти Бог добро, Ивке. Повели, седни. Не сум за седење, сестро, и не е време. Туку мака ме натера да дојдам, сестро мила. Вчера дојдоа стројници за Стојанка, од кај Мицковци за Иле. Стројници? Леле, кога ќе чуе Томче? За тоа ти велам, сестро, ми е жал и за Стојанка, и за Томчето. Што мака видов да ја расипам работата. Ама не сосем, само за еден ден уште. Зет ми многу го бендиса Иле. И да не бев јас, веднаш ќе дадеше збор. И уште денес, ако не направиме ништо, тешко и на син ти, и на внука ми. Ќе се зацрнат за цел век. Тој со друга, таа со друга. Оф, сестро слатка, ти знаеш каква мака е тоа. Знам. Другачки сме, сестро, се знаеме уште од малечки. Можеме да си ги искажеме барем маките. Не омажија за невидени и нечуени, а тие што ги сакавме, ги оженија за други. Ете, толку години поминале, а меракот трае и тлее како запретен жар во срцето и само пече и боли. Боли. А тој мажот го знае тоа. А и сам си ја има на срце друга, што не му ја дале. Па затоа ти си му крива. Затоа удри на тебе, викај на сиротата жена. А ти трај, трпи, свети му. Свијај се и топи се како свеќа пред него. Туку што ќе правиш? Домаќин ти е. И тоа ти го нарекле наречниците? Друго е кога е со сакање. Нека е и најлошо, сама си го сакала. Уф, сестрокево, се зазборувавме, а не е време. Оваа работа треба денес да ја свршиме. Е, да ја свршиме? Ама како? Вие ќе одите на лозје? Ќе одиме. Токму згодно. И јас ќе одам со Стојанка. Да гледаме да ја ставиме до чорбаџи Теодос. Да ја види, да позборува, па може да ја бендиса и да му омили. Право да ти кажам, Евке, не верувам. Тој си има една мисла за неа. Јас верувам, кево, ќе биде работата. Девојката е умна, мила, еден збор да ти рече, за срце ти се лепи. После и јас ќе зборувам со него. Јас знам што ќе му кажам и за кал под ноктите, и за се. Така, сестрокево, како што ти кажав. Арно, Евке. Слатка сестрокево, ако ја направиме работата, манастир ќе направиме. Манастир! Манастир, сестро. Манастир. Томче како да предосети нешто. Цела ноќ не спал. Од темни зори излегол. Јас сирота. Ми се истопи детето. Ни јаде, ни спие. Чувај Боже, ќе фати и да пие. Ама кое време ли е, Боже? Ама не можеш да му фатиш кое време. Ич. Без саат и толку. Саат па саат. Е, иако ѓаволот сам го измислил, пак е благословена направа. Проклета! Како не благословена? Еве што ни направи тој саат. Е, ама тој ќе не куртули. Еве го. Кој? Саатот, еве кај иде. Леле, ја сирота, па овој се мрднал од умот. Каде си видел саат да оди? Е, јас го гледам де, еве кај оди. И тоа на две нозе. А ти, жено, ако имаш очи и ум, ела да видиш. Томче, чорбаџи Томче, тоа ли е саат на две нозе? Не ти текнува, чорбаџи Томче има саат. Ајде, Томче, ајде, сине, побрзо. Што, мајко? Дај го саатот, Томче. Го нема. Ете ти сега. Леле. Си го загубил? Не. Си го заборавил? Не. Да не си го, безбели, да простиш, чорбаџи Томче, да не си го голтнал наместо локов? Го заборавив, елекот. Одам да го донесам. А тоа ти е сеедно. Да си се сетил да го земеш елекот, би го земал и саатот. А да си се сетил да го земеш саатот, би го земал и елекот. Тоа ти оди едното со другото, како умот со главата. Еве ти го елекот, чорбаџи Томче. Не работи. Не сум го навил. Пак ништо. И овој. Знаеш, Томче, сине, дека татко ти заповеда да го разбудиме за на лозје? А еве, не знаеме кое време е. Не иќам да знам за тоа. Јас знам само едно. Уште еднаш ќе го прашам. Ако рече пак не, ќе се отепам. Леле, леле, сине. И него ќе го отепам. Сега ќе го отепам. Леле, држи го, спира. Пушти го, чорбаџике, токму да го разбуди чорбаџике. Да го разбудам? А тоа не иќам. И бош работа. И нему му е страв. За инат не иќам. Нека задоцни па жив да се изеде. Толку се фали дека сѐ на време стасува, па сега нека задоцни. Сите да му се смеат. Ама некој ќе плаче за тоа. Туку да смислам јас нешто. А, ми текна. Ќе појдам кај брат Арсо, ако не кинисал на лозје, арно ќе биде. Ќе му кажам да почека. Ајде и тоа да видиме. Е, колку ми е ќеф што ќе задоцни. А јас, сине, што ќе вика на мене? Не ти е жал за мајка, Томче? Наместо да ми помогнеш. Да ти помогнам? А ти мене што не ми помогнеш? Кога не можам. Ја не иќа тој неа. Ја не иќа. А зошто? Каква мана и најде? Кал под нокти. Чудно ми чудо и да е кала, пак тоа било боја ва псувала девојката предено за чорапи. Знам, џанам, ама оди ти, кажи му и докажи му нему. Будалалаци, ситници, трици. Е, сине, за такви работи тој чуда прави. За Стојанка вели: „Таа да ми даде слатко со тие нејзини нокти. Јас да јадам.“ А мене ми се слатки и нејзините нокти. Леле, сине. И ти не знаеш што зборуваш. Ти си нагазил, сине, на магија. Од љубовта нема поголема магија и мака. Ох, мајко, зошто ме роди да тргам вакви маки? Ќе поминат и тие маки, сине. Ќе поминат. Без неа? Не. Па и без неа. Не е само таа девојка. Си ја сакам и ќе си ја земам. Се сум исчистила. Ни мравка, ни трошка не може да најде. Ама што мравка не може да најде, тој ќе најде Црна Нацо. А зошто уште го нема Спиро? Се вратил, без бели, в меана, да тргне една-две чашки. Сега да пие, кога ни виси токмак над главата. Токму затоа, чорбаџике, од саклет, од страв, од мака. Еве го! Сме задоцниле. Леле, што ќе правиме сега? Кажи, Спиро. Не е најлошото. За среќа, го сретнав брат Арсо, баш кога ќе ни се налази. Рече да го разбудиме чорбаџијата, тој ќе го причека на патот. Арно што ќе го чека. Ама не чини тоа што треба ние да го разбудиме. Не ние, туку да ги викнеме комшиите. Најпосле, ајде, мечка страв, мене не страв. А, не, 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 не бива, не. Леле, не ти е срам да се застрамиш? Ама, Спиро? Не, чорбаџике, терај ме да влезам во мечкина дупка, полесно ќе ми биде. Туку друг ум ми дојде, чорбаџике. Е? Мислам најарно и ние да чекаме. Што? А сам да се разбуди чорбаџике. И ако се успие многу? А каде е доцна, нека биде и подоцна. Е, што си умен. Каде е лошо, нека биде и полошо. Кога си ти поумна, разбуди го. Овде треба јунаштина, Спиро. Е, знам, чорбаџике, мусака масака. Ама каде да ја најдеме јунаштината кога ја нема? Јунаштина на заем не се зема, а ни со пари се купува. Ми се чини дека креветот крцна. Крцна ли? Се протегнува. Се протегнува. Се продзева. Се продзева. Се разбудил. Се разбудил. Е, тука јас веќе немам работа. А јас ќе дојдам. А јас? На мене се да падне. Господе Боже, што да правам? Да се иставам и јас малку, дури да се расуни. Што е ова? Никој жив нема. Сите се успале. Тоа ли е ред? А јас? Не работи. Еј, ако сум задоцнил, оној шерет Арсен може пак да ми измрда со лозјето. Параскево! Параскево! Параскево, парчиња да те туриш, Параскево! Слушам те, Алосе. Еве, идам веднаш. Што е тоа денес? Па, па... Паднала, па не станала. Зошто не ме разбудивте? Па, ова, саатот запрел, па... Зошто да запре? Тоа ли е ред? Ако сум задоцнил, ако оној Арсен... Тој кинисал. Кинисал? Ау, сум зад, бегај ми пред очи, куко мапо, зашто ќе те здробам како сува пиперка. Ќе те лелекало ниедно. Кажи, од каде знаеш дека Арсен кинисал? Спиро беше кај него. Каде е тој? Спиридоне! Спиридоне! Еве сум, чорбаџи! Што заповедуваш, чорбаџи? Какви ти се тие мустаки, бре, мурдар? Па, па. Пареа ти ги попарила. Зошто ти се излепени и извалкани како биволешка опашка? Тоа ли е чистота, бре, писмилета? Па се напив малку матеница, чорбаџи. О, матеница. Межи да те лажам. Па си локал ракија. У, смрдиш како бочва. Отам, отам од мене, ќе ме задушиш. Уште еднаш, ако ти ги видам такви мустаките, ќе ти ги истрижам со ножици. Штрак, штрак. Аман, чорбаџи, само тоа не. Порано пресечи ми ја главата отколку мустаки. А човек ли е кој пие смрдлива ракија и не гледа на својата чистота и личота? Вечер да одиш на амам, убаво да се истриеш. Ќе одам на амам, чорбаџи. А ти ќе одиш на алазија? Молк, бре, дибек, уште смееш да ме прашаш. Ама како да одам кога сум задоцнел со вас? Шашардисани и сплеткани, да ми се смеат. И тој, мајтапчија. Оди, кажи му дека ме заболе главата и... А, јас веќе му кажав дека... Дека сум се успал. Тој, ништо, луѓе сме. Ќе го чекам кај врвникот. Ќе ме чека. Уште да ме чека. Па што не кажеш веднаш дека ќе ме чека? Казанци на глава, уште да ме чека. Ама што сте се здибечиле овде? Ајде, ајде, бргу да се облечам, ајде. Анастасио, ајде, најди Анастасио. Веднаш, чорбаџи. Нацо! Нацо, мори! А, не и се слуша, лисица! Оу, се ќутуци околу мене, глуви, глупави. Е, ти, Параскево, ти барем малку да бидеш посвесна и поатикатна. Ама ништо од тебе. Јазик, јазик! Па, јас... Е, не ги овде, па, туку треба ум и очи отворени. Проштавај, чорбаџи, саатот е крив. Ќе ве искривам јас сите, туку сега немам време. Ајде, да ми ги исчистиш чевлите. Сум ги исчистила, чорбаџи, еве ги. О, си ги исчистила. Красно си ги исчистила. Како мачка со опашка да мавнала преку нив. Види, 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 види овие запци полни со кал, види. Па, чорбаџи, само два-три. Два-три. Море би нашол јас и 20 и 30. Туку сега немам време. Ајде, ајде, исчисти уште еднаш. Запците арно да ги истреш со трешчиче. Арно да ги истреш со кадифе, да светнат како ѕифт. Арно, чорбаџи. Ајде, побргу, поикај. Ти, Параскево, приготви да се измијам, да се облечам, ајде. Ајде, што си се стуткала, стутканице, побрзај. Е, веднаш. Татко. Ете како чистат. Со метлата прават ѓубре наместо да метат. Татко. Што? Сакам да зборувам со тебе. Па за тоа. За тоа. Нема повеќе зборување за тоа. Уште сега, татко, последен пат. 100 пати си ми рекол последен пат. Ти се молам, татко, канди се да ја земам Стојанка. Живот немам без неа толку што ја сакам. Молкни, бре, засрами се. Јас пред татко ми не можев ни да го помислам, а камоли да го речам: „Ја сакам ова, ја сакам она.“ Зошто да се срамам? Не лажам, не крадам, што имам во срцето кажувам. Во срцето. Будалалаци! Треба да имаш повеќе овде, овде, синко мајчин, овде. Доста. Имам јас поумна работа. Татко, јас ќе ја земам. Не! Дури јас сум жив, нема да ја земеш! Таква јас не икам да сретнам ни на сокак. Таа ѓупка! Ѓупка! Мојата Стојанка, мојата прекрасна убава Стојанка, ѓупка. Тоа да го рече. Тој очи нема кога тоа може да го рече. Ѓупка. Па, Што е малку црна. И затоа црно подношките. И ти ли тоа? Уште еден лош збор ако речеш за неа, ќе те отепам на место. Полеко, чорбаџи Томче, не е право. Не можеш на коњот, па удри на самарот. А јас девојка ти не ја кудам. Само реков што чув од чорбаџијата. И него ќе го отепам. Само ако рече уште еднаш. Чекај, ќе зборувам јас со него. Ама не како досега. Јас да ми ти кажам, чорбаџи Томче, не можеш. Не си кадар. Од сенката му се плашиш. Ќе застанеш пред него и колената ти се тресат, рацете ќе ти се земат, грлото ќе ти се стегне. Слушај ме мене, јас сум ти паталец-гаталец. Туку има еден лек. Каков лек? Е, ако сакаш инаку да зборуваш со него, треба да се опијаниш, злате. Да се опијанам? Убаво да се опијаниш. Крила ќе добиеш, сила колку сакаш. Сила од пиење. Е, ако си Тома, не биди неверен Тома. Кој бил најголем јунак на векот и светот? Не знам. И јас ќе ти кажам. Марко Кралј. А зошто бил најголем јунак? Е, зошто де? Зашто пиел вино од бочва со 12 оки. Пиј па биј, пиј па биј. Ете така правел кралј. Пиење без пиење не бива. Ништо не бива без пиење. Море Спиро, ти ми прикажуваш за Маркови кули, а јас си мислам за мојата Стојанка. Има и за кого да мислиш, чорбаџи Томче. Девојка ти е лична, убава. Кажи, Спиро, има ли во нашиот град поубава од мојата Стојанка? Ниту имало, а ниту има, нити ќе има. Една е лична Стојанка. Време е за на лозје, да си ја видам Стојанка. А со него уште еднаш ќе зборувам. Така, направи им кејф. Тече ли Вардар нагоре? Тече. Лета ли магарето? Лета. Сосе товар? Сосе товар. Пијан е од мерак. Ама кејф ми е да го видам пијан и од пиење. Зошто? Зашто вака ништо не прави. Ќе клекне пред сиромашката, пред татко му и ќе ја остави сиромашката лагана и излагана. Навистина, за грев сиромашката. А што девојката е убава, работна, умна. Е, за умна, да била умна, да не фрла мерак на богаташки син. Е, ама срце пусто, не знае ни за богатство, ни за сиромаштија. Е, не знае, затоа после страда. Параскево, Параскево, паркинга да се сториш, Параскево! Нешто вика. Нека вика, само на мене да не вика. На сиромашката чорбаџика. Сапунот извалкан, водата мраз, сега пак жешка. Ме попари, а Параскево, парчиња да се сториш. Туку, а јас да си прилегнам малце, да си ги одморам коските. Леле, ако те види, ќе ти ги искрши коските, кога ќе ти викне: „А, дембел ни еден, арам ми го јадеш лебот.“ Така е, дембел. Градината сама се вади. Тешката бунарска кофа има крила, сама лета нагоре. Дрвата сами се цепат. Ѓубрето само се исфрла на буниште. Уште е рано изутрина, а јас веќе сум капнат уморен. Е, сега ќе имам време и да приспием. Првин три пати ќе се истрие со сапун, а потоа со сати се облекува. Да речеш, ние го облекуваме. А тој само на рака, на нога, на шија. Ни на владиката с полајмо така не го облекуваат. Никому толку не му се прави чапраздиван. Се надул како мисирок. Таков човек, таков табиет, кибарлија и самобендисан. Не го гледаш? Кога оди по калдрма, како мачка од камен на камен стапнува. Ако сретне селанин, сиромав, ѓуптин, го затнува носот, го запира дишењето. Туку, галиба, доста е со бришењето. Џамовите се истанчија како книги цигарски. Оф, Анастасио, Анастасио! Тоа ли е чистото? Така ли се чистат пенџерињата? Погледни, отвори очи, види колкава дамка си оставила на левиот џам. Дамка? Ах, Анастасио, Анастасио, нека ти е алал лебот што го јадеш во оваа куќа. И името што го носиш. Уште од малечка. Измеќарка на чорбаџи Теодос. Аферин. Ашкол сум. Цел век ве учам на ред и чистота, туку бки и тикви како да учам. Доста, бре, папагал, доста ми е тоа што од него го слушам. Кажи, каде е таа дамка? Не можам да ја видам. Ама не ја гледам ни јас. Туку сакав да ти кажам како тој би ја видел и би се лутел и викал. Секој си прави измет на свој табиет. Стани, еве го, иде. Море, бре. Бргу се стори азар денеска. Му се брза за лозјето. Анастасио, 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 Анастасио. Браво, Анастасио. Ашкол сум. Нека ти е алал лебот што го јадеш во оваа куќа, Анастасио. Алал да ти е името што го носиш. Измеќарка на чорбаџи Теодос. Со години ве учам на ред и чистота. Ништо, како да учам ќутуци. Вака ли се чистат алишта? Глупава Анастасио. Ова ли е чистота, а? Погледај, погледај ова. Проштавај, чорбаџи, не сум видела една мала дамка. Мала, мала работа, голема срамота. Од восок е? Да ја извадиш како знаеш. Со крпа, со фрча, со јутија. Знам, чорбаџи. А ти, мустаките, арно да си ги исчистиш, Спиридоне, уште ти се извалкани. Да ги исчистиш со фрча, со метло, со гребло, како знаеш. Знам, чорбаџи. Ти, бре, мурталак, ништо чисто не може да види човек во оваа куќа. И ова фрчиче, наместо со него да си ги чистам мустаките, треба него да го чистам од мустаките. На, земи го, Спиридоне, за твоите колчишта е арно, јас треба ново да си земам. Арно, чорбаџи. Параскево! Параскево! Ела да ме фрчосаш уште еднаш, дур го чекам палтото. Еве, Теодосе. Влакненце да не оставиш. Арно. Кој знае колку ќе се матка онаа фатена во рацете со таа дамка. Тешко излегува, од восок е. Ме покапале в црква со свеќа. Си прават кеф. Гледај, Параскево, влакненце. Се туркаат од тебе како овци в трло, се тријат како говеда од плот. Извалкани, кирливи, смрдливи. Ни в црква не одам повеќе. Тотому, Теодосе, од верата надвор да излезеш. Ќе си направам дома параклис, икони, кандила. Уште? Ај, доста, ме чека таква работа. Спиридоне! Спиридоне! Бргу! Спиридоне, да ме обуеш! Еве, чорбаџи. Еј, еј, гледај, гледај, говедо! Види, сето лустро им го извади со тие твои топуци. Ама 100 пати сум ти рекол, отварај очи кога ми обуваш чевли. Ти, трас, одгоре. Види, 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 се прсти се познаваат по нив. Море, ќутоци учам, ќутоци и чепаници. Каде ти е кадифето? Еве, чорбаџи. Ајде, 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 ајде. Абе, ајде убаво, ајде. Ајде сега да ги исчистиш, ајде. Еве, чорбаџи, веднаш. Ајде, ајде. Веднаш, чорбаџи, ајде. Ама убаво, убаво. Ајде, убаво, не само отпреди и топуците, ајде. Ајде сега на другото. Доста, чорбаџи? Не е доста, додека не си го видиш носот во нив. Туку, ајде, ајде, немам време, ајде. Земи го дикелот, Појди на крајното лозје, кај харпата, да покопаш. Што? Не ти се оди? А ми се оди, како не ми се оди, чорбаџи? Е, така, на Арсен кажи му дека сум азар и сега ќе нисувам. Арно, чорбаџи. Анастасио! Анастасио! Еве ме, чорбаџи, се излезе. Среќа ваша што брзам. Абе, ајде убаво. Помини со фрчето уште еднаш, Параскево. Теодосе, сакав. Гледај денеска побргу да стаса ручекот. По ладот да го донесете. Зашто, ако сонцето го испече зелникот, кремен ќе го стори. Арно, Теодосе, туку сакав нешто. А, знам што. Ама не ќем да знам. Те молам, Теодосе. Девојката мана си нема. Туку одена е. Очите не ти гледаат. Нема една мана, туку 300. Прво и прво, името Стојанка, селско име. Најди дев календар име Стојанка. Името од кумот, треба умот да го гледаш. После, црна. Малку е смургава, ама многу е лична. А белило на лице не клава. Ај, каква може да биде девојка од таква куќа? Татко и самарџија, со него ли да се засватам? Парно, самар на грбот да си ставам. Таа да ми влезе во куќава. Каква чистота, каков ред ќе биде. Ај, доста, не врткај ме повеќе, работа ме чека. Теодосе! Ни збор повеќе за тоа! Друго нешто. Дојде Арсовица. Немам јас никаква работа со Арсовица. За лозјето. За лозјето. Тоа не е женска работа. Колку пати сум ти рекол да не се мешаш во моите работи? Ме заколна жената. Жити еден томче. Децата ми се превргнаа од плачење. Оној мој лесен и занесен се на вересија дава. Тоа си е негова работа. Туку јас, вели, ќе го стегнам да ја собере вересијата. Тоа си е нејзина работа. Само чорбаџи Теодос вели, уште малце да почека. А тоа си е моја работа. Чекањето си има ред и крај. Не сум јас задушна баба. Арно, Теодосе, за таа работа, навистина, твоја си е. Ама за Томче, како Господ те молам, мајка сум. Пак, не! Ако сте ти и син ти за самар, јас не сум. Ако вам ви се јаде леб со кал под нокти, мене ми се гнаси. Да не чујам повеќе. Ручекот на време. Душовадник! Живојадник! Душава ми ја извади. Жива ме изеде. Жива сум, а живот немам. Сега и Томче ќе ми. Еве ги. Ама што да им кажам? Таа збор чека од мене, каков збор да дадам? Добро утро, Томче. Добро утро. Што стори, Томче? Ништо, тетка Евке. Ништо, Томче, без среќа си. Со празно бардаче не среќаваш. Ако е празно, ќе се наполни, а кога ќе се вратиме, ќе не сретнеш со полно бардаче и ќе се напиеш студена вода. Е, до тогаш може да испревари и некој друг. Кој превари, тој товари. Зошто така зборуваш, Стојанке? Море, Томче, не слушај ја ти нејзе. Од мака многу е сакалдисана. Не знае што зборува. А да ве оставам јас малце насамо да си ги искажете маките. Ама само малце и чесно. Гушнување, бакнување, такви работи да нема. Зошто така зборуваш, Стојанке? Ќе пукнам од мака кога така ми зборуваш. Ама јас зборувам како што е, Томче. До вечер давам збор за друг. Што? Вечер ќе ме свршат за Иле. Ќе дадеш збор, ќе те свршат за Иле. Така е. Стојанке, не зборувај така. Уште еден таков збор ако ми речеш, ќе те отепам. Бре, не си зел сол да ме посолиш? Стојанке, не зборувај така. Не прави такви смешки, зашто мене ми се плаче. Ама вистина ти кажувам, Томче. Синоќ ќе дојдоа стройници. Татко ми, тој сакаше веднаш да ме даде. Пак и јас. И ти? Па јас и така не сум за тебе. За вашата куќа. Јас сум црна циганка. Јас сум селанка. Името ми е селско. Стојанка. Од сиромашна куќа сум. Сум проста. Не знам за ред и чистота. Татко ми е сиромав, самарџија. Најпосле, јас имам црно под ноктите, кал. Стојанке, си чула ли од мене такви зборови? Сум чула од татко ти. Тој зборувал на еден татков пријател, а тој пак веднаш му кажал на мојот татко. А татко ми. Чекајте, инаку ќе зборувам јас со него уште еднаш. Зборувај како знаеш, Томче. Само до вечер збор да дадеш. Или... А така, Стојанке, не ќеш повеќе да чекаш. Толку ли беше од љубовта наша, а? Толку ли ме сакаш? А, Томче, јас би те чекала до века. Те сакам и љубовта моја е до гроба. Ама не можам повеќе од татко ми. Не можам повеќе. Ми е жал за него. Го изеде жив срам од луѓето, Томче. Не можам повеќе. А мојот татко, поарно да го немам. Катил, намќор, човек без душа, без срце. Чекај, ќе зборувам јас со него. Уште еднаш. Ајде, деца, доста ви е. Уште малце, тетка Евке. Леле, Томче, уште овој ден, Томче. Уште овој ден. Не давај ме на друг. Не давај ме на друг, Томче. Поарно отепај ме. Поарно во Вардар да се удавам. Кога не можеме да се земеме. Стојанке. Не, Томче. Тетка. Ајде, деца, пладне се стори. Малце постојавме, тетко. Е, вие сакате како во песната. Малце постојавме, Донке, крај чешмата. Од изгрева, Донке, до заода. Нејќе стоење и зборување, деца, туку сака да се потрча и да се поработи малку. Со оф и уф ништо не може да биде. Денес, Томче, од татко ти збор да земеш, ама машки со него да зборуваш. Каков светец, таков четец. Ајде, Стојанке, да гледаме и ние да направиме нешто. Томче, ајде, како што рековме. Машки. Јуначки. Ама што рече Спиро, мусака масака. Да го послушам. Трезен ништо не можам да сторам, а до вечер збор треба. Што да правам? Или да се убијам, или да се опијанам. Море, ќе се опијанам. Сиромав чорбаџи Томче изгоре за Стојанка како биволче за водичка. А татко му уште го нема. Тој да задоцни. Е, да сум жена да го колнам, да би не се разбудил. Да би нога искршил. Туку тој од гроб би станал, на носила би дошол кога има нешто да грабне. Ах, ми отиде лозјенцето. Ама горештина, сонцево само што се испилило, а ѓаволски пече. Денеска не ќе имаме ладовинка. Туку, ај, да влезам во оваа Божја сенчица, да го почекам. Ајде, појтај бре, Јанкјо, и види га како се влечка. Чекај малку, татко. Море, ми ги наполни ракавите. Куче, кучешко. На ти го, баба Цонке, доста го носев. Е, бре, што било? Ако ти пуштило малце, братче ти е. Ако е куче, пак ти е братче. Ако де, не лути се, ако реков лош збор, не му сторив ништо лошо, не му симнав ѕвездата од чело. Куче, какво куче, мори кучко? Го гледа, само спие, како рудо јагне. Ни да писне, ни да вресне. Јагненце, Жими Ристос. Од сите што сум ги родил, ова ми е најмило. Па последно е, дородок. Што велиш? Дородок. Е. Дородок. Е, тоа не се знае, тоа е во Божја рака. Море, ај оставете празни муабети. Овде ли ќе чекаме? Не, попат ми текна нешто. Ќе чекаме таму. Зошто на брег? И тикво зелена. Амор кој стои високо, тој гледа далеку. Нема овде што да се гледа, имаме само да чекаме. Ама да знаеме кого чекаме, де. Е. Така, ами? Се знае. Чекаме кум. Кум? Туку кој ќе биде кум? Се знае и тоа. Кој ќе најде прв? Кога ќе го нанесе патот, тој ќе биде, кој на друг, тој кум, како што е адетот. Така ќе биде, де. Ама да не најде некој како тој што го имавме. Е, арен си беше и тој. Бог да го прости. Арен си беше зарен, душа чоек, туку гола душа, сиромав, окапан, немаше пари да му плати на попот кога ве крштаваше. Најпосле и него го закопаја на вересија. На вересија. Бог да го прости. Бог да го прости, ама не дај ми Боже пак таков кум. Кумот не е сам за тоа да крсти, да венча, туку и да угости, да дарува, да пречека. Затоа ти велам, на брегон, па кога ќе зогдаш некој што не е за кум, молчи за дрвјето. Ако најде ли некој поимашлив, буп детето пред него. Така, ами како? Поимашлив. А, поимашлив не ќе кандиса тебе да ти биде кум. Колај работа за тоа, а дете овде. Ам ќе речиш цигани сме, е, туку христијани сме, Жими Ристос. А тој, надоењак чорбаџиски, ако нејќе да биде цигански кум, нека излезе од верата христијанска надвор, нека згази на адетот. Ти велам, колај работа. Го уловив ли јас него, не го испуштам од раце, па волка ви заби да има. Така, коцко, така, синко, а дете овде не е играчка. А, не, не, не ви е чесна работата, не по адетот. Дополу е по адетот, отпол по моето сакање. Е, јас би сакала повеќе некој човек средна рака. Ама кога е по адетот, нека биде и најсиромав и најбогат. Само ако најде прв. Прв па прв. Амо што си ќускја? А што било кусо да биде и втор, трет сега? Не, само прв, како што рековме дома по адетот. Ајде на брег, ајде. Не, зад брег. Е, по нејзино да биде. Арно по твоето, по адетот, ајде. Така. Господе Боже, кога не ме остават сам да си поможам. Господе, дај ми кум каков си сакам, па ќе ти палам в црква свеќа како греда. Помогни ми ти, та после јали палам, јали не палам. Коцко, синко, ма не прави такви шеги со Господа. Слуша тој кога шепотиш, знаеш што ќе помислиш. Ај, ај. Е, овој циганин баш заслужил да му се чуе молитвата. Бре, бре, уште го нема. Чорбаџи Теодос, цигански кум. Бре, бре, што би било кумство, што би бил џумбуш? И да можам тоа да го сторам. Цигански кум. Па да заборави и на лозје, и на се. Туку Да не помине некој друг. Ќе пијам, ќе лумпувам. Леле, пијан глас, селанец, помогнете ми сега сите светци, ангели и ѓаволи. Ќе пијам, ќе лумпувам. А, жено, кучко. Добро утро, пријателе. Ако е утро, нека е добро утро. Ако си ми пријател, да си ми здрав и жив. Пријател сум. И сакам пријателски со тебе да позборувам. Е, уиган работа. Таман и да се одморам, зашто нозеве не одат како што треба. Седни и ти, пријателе. Нека, јас ќе постојам. Вие, граѓаните, не ја сакате земјата, само ја газите, а ние, селаните, ја работиме. Таа пак не рани сите подеднакво. Така вели поп Китан. Многу сум ти пијан, пријателе. Проштавај. А ти, што вака рано, пријателе? Донесов на пазар мас. Не најдов муштеријата, видов, не видов, ја однесов маста кај трговецот, што му имам за давање. А тој пак ми даде неколку гроша, колку да си купам јаже и да се обесам. Се напив и еве уште ме држи. Чекај, жено. И што ти е крива жената? Ма ми кој? Море, жената е за се крива. Е, што ќе ја изнатепам? Не, не така, брато. Греота е. И како да не? Греота. Ја чуваш, ја раниш. И зошто? Друг да ги омаци мустаките и да се слади со неа. Е, кога е така, имаш право. Удри таква стока да раниш и да чуваш. Ами, што ќе им правиш? Ќе ја раниш и чуваш додека не дојде време да им го удриш ножот во вратот. Аман, дотаму, да ја заколеш? Ами, свињата е за колење. Така, свињата. А јас пак мислев за жената зборуваш, ама се разбравме. А жена ми, таа се мачела со свињата. Таа мас топела од неа. И мојата така, го садела, го копала лозјето. А шамија нема на главата. В куќа нема ни гручче сол, а ни капка газие. Така, еве јас ќе ти дадам. Ама, не пазарам јас кај тебе. Па и парите си ги испив. Ако колај работа, на вересија. А, не, тоа не иќам. Вересија, потресија. Во вашите тефтери се излегува двојно и тројно. Туку да одам. Чекај, ти верувам. Земи на верба ако не иќиш на вересија, во тефтер не ќе влезе. Памети, па врати. На душа ти. Овде не е чиста работата. Никој не дава за црни очи. Зошто да не ти дадам? Еве, кај? И ајде, де. Газје и сол. Дај го посолчето, па ќе ти дадат и газје и сол. Ама, ова да не е некоја твоја шега. Сум чул за тебе дека си голем мајтапчија. Прочитај ако не веруваш. Јас да прочитам? Па јас да знаев да читам, ќе бев поп. Еве да ти се заколнам во децата. Не, не треба. Ти верувам. И ова чудо сосем ме исрезни. И ајде, и ова чудо да се стори. Е, ова е вистина чудо кога го вратив. Радувај се, циганине, те куртулив од кум сиромав селанец. А ти, чорбаџите, да се, побргу, со тебе да се стори чудо евангелиско. Ај, измекерот на чорбаџите одос. Ништо, ајде, лесно со него. А, чекаш, братарцо. Не бе, риби ваќам. Фрлам мрежа, па ситните ги враќам. Оти крупни сакам. А ти си ситна риба, Спирко, посна. Е, бре, братарцо, што човек си, и отроен човек ќе насмееш. Каде ти е чорбаџијата? Сега ќе стаса. Почекај уште малце, дури да му ги симнат сите влакна до едно од облеката. Туку да одам јас пред вас. Чекај, не пред нас, туку зад нас. Ама, Ти не знаеш, брат Арсе. Чорбаџијата ми заповеда. Знаеш, кога чорбаџијата нешто ќе заповеда, како Бог да заповедал. Овде јас сум ти Бог. Овде јас заповедам. Ќе се вратиш. И јас би се вратил, брат Арсе. Ич не ми се оди по ова горештина да копам. Ама нема сакам, не иќам. Стој! Зашто ќе ти ги искршам нозете со дикело. А што е ова утринава? Чорбаџијата сакаше да ми ги исече мустаките, сега ти да ми ги искршиш нозете? Туку да одам, зашто ако ме стаса тој... Абе, стој, кога ти велам! Не ме знаеш ти уште мене. Веднаш да се вратиш. Ама зошто? За чисто брашно, зашто ми текна нешто, да простиш, брат Спиро, како на трудна жена. Ми се пријаде месо со компири. Појди до кај мене дома и речи: Ме прати Арсо, се пишманил. Не иќа за ручек месо со прас, туку месо со компири. Ако клале веќе, нека биде. Разбра ли? Не иќам со компири, туку месо со прас. Ама, брат Арсо, ти прво рече не иќаш месо со прас, туку месо со компири, а сега... Така, така, згрешив, Спиро. Не месо со прас, туку месо со компири. Ајде сега, брат Спиро, да ме послушаш. Јас би те послушал, брат Арсо. Ама чорбаџијата ќе рече, за едно месо со компири што му се јадело нему, да губиш од работата. А да биде за нешто друго, божем, за некоја поголема работа? И арно вели, Спиро, поумен си ти и од мене и од чорбаџијата твој. Поумен од него? Да ме чува Господ. Колку сум побудала за него, толку полесно поминувам. Има кому да дава ум и поука. Тој само тоа дава, друго се зема. Мене лозето. А, чекај, ми текна. Земи го клучот, сум го заборавил в џепа, дома им треба. А клучов го најде на пат. Рѓусан. Заклучи ја устата и оди. Ај. Ќе одам, ама како беше уште еднаш за ручекот? Не месо со прас, туку месо со компири. Не. Не месо со компири, туку месо со прас. Не, не, згрешив, чекај. Не месо со компири, туку месо со прас. Чекај. Месо со, месо... Е, Спирко, компирко, ма какво месо со месо? Ти влегло в ум да се преправаш будала пред чорбаџијата, па и пред мене. Не си ти за кум. Ама го испеков занаетот, сега би го вратил и самиот ѓавол. Седи без гајле, стари циганине, те куртулив од кум Измеќер. А, ене го чорбаџијата. Ајде, доцко, многу си задоцнил, а да знаеше каков ксмет те чека, не би ни кинисал. Уф, срцево ми игра од радост. Ајде, доцко, ајде, волку, стапицата ти е наместена, само да ја нагазиш. Сега, јас да се скрием, а тој нека продолжи. Го нема. А Спиридон ми рече, овде ќе ме чека. Пак некоја негова ујдурма да се измазули некако со лозјето. Е, можам јас лозјето да го земам и негледано, ќе му го дадам веднаш сенетов на борчот на кадијата. Чекај, чорбаџи Теодосе. Тука си, Арсене. И овде сум. Што молчиш? Спиев. Чекајќи те така, еве, си набрав китка цвеќе. Па после ме фати дремка и заспав. А да знаеш што страшен сон видов, туку ти го раскажам попат. А, дојди. Уште малце да се одморам. А, ти малце задоцни. И остави, жити Господ, Арсене, так си рад. Не зборувај за тоа, зашто мрак ми паѓа пред очи. И знам колку ти е тешко. Повеќе сум верувал дека сонцето на време не ќе изгрее, отколку ти. Помислив еднаш да се вратам и така го бев заборавил клучот в џеп. Туку, за среќа, најде измеќерот твој, па... А, тоа измеќерот мој да си го правиш твој, не е ред. Знаев дека ќе се лутиш. Туку си реков, порно јас да те чекам тебе, отколку ти мене. Е, се стори што се стори. Гледам денеска, од изутрина ме потерало. Арсене, ти се молам, види плекиве. И што е ова, чорбаџи Теодосе? Како волна да си влачел? Прав, влакна. На, на, на ти се, молам, истрези. Подржи го цвеќево. Цвеќе, како селска невеста. Бри, право ви. И од каде ова чудо, чорбаџи Теодосе? Си одам јас убаво, почисто, на подстреите и оттаму кај Тодор папуџијата. Трас, трас, жена му над мене тресе, некој партала во чергиште со 300 оки прав. Види, види, не те видела. Е, море, за дуќанот. Јас сум и крив што мажот ти не го исплатил борчот. И по толку чекање. Такви се тие, кога се за зорт. Дај, помагај, чорбаџи Теодос, а после за враќање тој крив. Фрлај дрвја и камења над него. Ни влакненце не остана, ама се испотив, горешти. Туку, ај, да одиме, дур не стегнала повеќе. Да одиме, ајде. А, чорбаџи Теодосе, кај што лежев си ја заборавив кутијата за тутун. Оди ти, јас да ја земам и ќе те стигнам. Е, чорбаџи Теодос треба сам да нагази на стапицата. Па не бива двајцата ортачки да бидеме кумови или да се караме кој ќе биде кум. На чорбаџи Теодос така му било пишано, така сакал Господ, цигански кум да биде. Така, Теодосе, стигна на брегот, а в долинка примкај, опа! Аирлија кумство! А, си падна в нежа, Теодосе, па сега скокај колку сакаш, кумство. Леле, јас да бидам цигански кум, тоа ли е, бе? Абе, куме, ти било касмет, де, ајде. Касмет, кијамет, нејќам, нејќам, не хубулам. Арсене, Арсене, кај си, Арсене? Еве ме. Одва ја најдов кутијата, чорбаџи. Аман, Арсене, куртули ме. Што е? Што ти се случи, чорбаџи Теодос? Најлошото, да ме пресретна, арами и поарно, отколку овие фараони. Нагазив на овие замотани партали, а овие изрипа како сотони од пекол. Па, ти си ни кум и циганска работа. Тоа ли е ред? Брат Арсо, ни умре кумот, а не остави никој свој. А и ни умреа неколку деца, што не ги крсти тој. Та реков, нас најдеме друг касмет, как што е адетот наш рисјански. И еве, Господ ни го донесе баш чорбаџ Давадо. Поголем касмет за нас не може да биде. Не, не, јас се враќам, вие чекајте друг. А, не, чорбаџи, друг не може да биде прв. Молчи, море, и ти, фараон. Знаеш ли кој сум јас? Како што реков, така ќе биде. Инаку, сега кога ќе ви викнам запти, па кога ќе ве подберам. Запти сега. Мајко, чорбаџи, не сме украле, не сме ни излагале, по адетот одиме. Не можеме чорбаџ Давадос да го прекршиме адетот. Греота е и срамота. Молчи, море, и ти, фараонке, што рече? А не е срамота и греота и јас да бидам цигански кум? Ова не е некоја царска работа, чорбаџи, туку наша рисјанска. Господе, Господе, што ме снајде со нив да се расправам. Арсене, поможи ми, куртули ме од овие. Не знам што да ти кажам, чорбаџи Теодосе. Вистина, ти си ми пријател, ама тие се во право. Што? И ти држиш циганска страна? Е, та зар мајка ми ги родила та, туку јас го гледам адетот. Кој на друм кум? Ти си прв, ти си кум. Ти било пишано, така сакал Господ. Ѓаволот, ѓаволот! И ти, адет па адет. Слушај, слушај ти, како те викаат? Мене ме викаат Поцко, кумот ме крстил Апостол, бабава ја викаме Цонка, ќеркава моја Ангелина го викаме Ангја, а женава моја... Доста, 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 потаму, потаму. Потаму, бре, не чесаш од чорбаџијата. Слушај, Апостоле, ние кумови не можеме да бидеме, што не е ред, не е. Туку, дај да се погодиме, да ви дадам пари за крштевање, па најдете си кум наспроти вас од вашата фара. Ние, чорбаџи, кумство за пари не даваме. Кумството е најголема чест, Жими Ристо. Море, не биди будала, Апостоле. За пари сѐ се дава. А куме, ние сме цигани, ама адет за пари не газиме. Ама кој ви го измислил тој глуп адет, да може секој циганин со човек како мене да се закуми? Е, па, чорбаџе, ако сме црни, не сме ѓаволи. Ако сме цигани, и ние сме луѓе, чорбаџи. Ние како на кумческе ти имаме и на раце ќе те носиме. Сотони, сотони, стварно, в ковчег на гробишта да ме однесете. Е, сега и ти отиде многу далеку, чорбаџи Теодосе. Ми не е ред. Не знам што да кажам, Арсене, не можам да им бидам кум. Ќе им бидеш, сакаш, нејќеш. Нема да сториш како Насрадин оџа, да си ја сечеш гранката на која седиш. Е, вистина. И тоа не чини. Па, кога се нема каде, кога ме нашол таков таксират. Не можам, бре, Арсене, да им бидам кум, па толку. Најпосле овде си има закони, заптии. Овој век повеќе се крепи на адети, отколку на закони и заптии. Велиш, цигани вакви, онакви, ама тие гледаш, чесно и цврсто го држат адетот. А ти како знаеш, така прави. Е, не знам, ве, јас веќе ништо. Само едно знам. Кога се нема каде, кога е по адетот, нека биде. Ајде, ајде! Да е живо и здраво кумашинчето, да порасте големо момче. Па ти, Поцко, да го жениш, а кум Теодос да го венча. Амин, амин, чул те Господ, братар. Да се позлати устата. Еј, амин, и тебе раката. Сега кумот треба да го дарва кумашинчето. Ева, ајде за хриштеничето. Ајде, ајде. Добро де. Де, куме. Де, куме. Е, во кесето ќе ми влезеш. Потаму, потаму. На, на, кода ја. Ај, ај, Илија сефте, ај, златен адет, златна пара, златен кум, еј, бре! Е, се истопи од радост и мило сиромашки. Ајде сега, куме, да се бациме. Не, не! Ајде, куме, да се удри мур на кумството. Не, ама не, ама зошто? Не, не, не. Не, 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 јас ќе знам што се чека. Арсене, ајде да одиме. Да одиме, чорбаџи Теодос, ајде. Да одиме кај нас, да се помесиме, да се понапиеме. Не, не, јас реков за на лозје, јас не пијам. Малку, куме, кумство на суво не бива, жи мирисот. Дај го, баба Цонке, кумашинчето да го видиме. Ау, машала, машала, угоено е. Ту, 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 да не го урочиме. Прасенце! Ајде, дај го, кумот Марко. Ајде, кумот, да го подржи малку кумашинчето. Нека да го држи силно. Ама зошто? Може да ме извалка. Ајде сега повелете, што зготвила моја Петрија? Една тава џигери, цревца, шкембиња, прсти да си лижеш. И ракија сум купил, и вино. Се сме зготвиле за кумот. Ајде. Не, реков сум кинисал по работа. У, ме покваси! Стори на кумот, бе, цревце и црвчени заедно. Леле, ракавите. Леле, ракавите ми ги наполни, леле, си од ме направи жива вода. Да не е и тоа адет. Да не е и тоа ред. Е, чорбаџи, кумашинчето уште не знае ни за адет, ни за ред. Ќе биде берикет на годината. Ќе има кога да научи. Е? А да знае на какви раце беше. Господи, на што налети. Ајде сега да одиме кај нас. Не одам, не одам, па 100 пати адет да биде, не одам. Реков, си имам работа со Арсен за лозјето. Ајде, Арсене. Ајде, ајде. Така, брат Арсо, за еден инат, за него, за кеф, за тебе. Ајде, старке, ајде, Анѓел, бргу. Еј, бре, ама ќе биде џумбуш. го гледам како ми заѕиркува во секоја прачка. Ми го лапна лозјето, ламја ненаситна. Го бендиса, и како не ќе го бендиса. Лозје, чувано, работено. За бунаров збор нема. Водата бистра, студена, шарпланинска. Како да си го куртулам лозјето? Добро утро, вратарса. Дал ти Бог добро, Ефти. Повели, седни. Не сум за седење. Ќе те замолам нешто. Ти си пријател со Теодос. Голем пријател. Се спријателиле волкот и јагнето, блаземо на јагнето. Ти си навистина кроток како јагне. Туку и трси како лисица. Знаеш илјада марифетлуци. Ќе ја изитриш и ќе ја ујдисаш некако работата, а ќе ми поможиш и мене. Знаеш, за Стојанка и за Томчета. Алот не им се гледа. Знам, комшике, ама Теодос не ќе ни да чуе за Стојанка. Не ја познава, затоа. Еве го иде. Ќе ја пратам јас на вода, а ти, вратарсо, зазбори ја со него. Како знаеш ти се, молам, манастир ќе направиш. Манастир? Море да можам Теодос в манастир да го пратам. Цигански кум, уште самарџиски сват и сосем од домот да се мрдне. Ах, да ми остане лозјето. Ах, на баба и се сонило што и е мило. Атер да не ти остане, Арсене, ама и лозјето ич не ти чини. Батал. Вистина, батале. Зрното ситно, тврдо, змијско грозје, па кисело. Вистина, кисело е. Забите тргнат, отровачка, јагурида. Вистина, јагурида. Да не видов, не верував дека толку ти било батал лозјето. Демек, го неќеш, чорбаџи Теодосе? А, не, не, ќе го земам. Ама зошто да го земеш, чорбаџи Теодосе? Не го бива, не ти се бендисува. Зошто ти е такво батал, јагурида? Така, реков еднаш, сторив ниет и ќе го земам. За мене е арно какво и да е, зашто мое ми е, не ми се дава. Е, ти си го дал уште кога си го заборчил, а немаш пари за да вратиш. Ќе спечалам, ќе ја соберам вересијата и ќе ти ги вратам парите. А лозјето остави ми го, чорбаџи Теодосе, ми е спомен од татко и дедо. Ми плачат децата за него. Лозјето за нив е радост, грозје, грозје брање, благовино. Е, Арсене, за машки работи машки зборувај, не детински. Уште малку ќе ме расплачеш. Па, кога ќе те заболи нешто, и ти преге ќе се расплачеше за кумството. Тоа не е за плачење, туку за во Вардар давење. Туку помина, како лош сон. Па видоа дека нејќам и кренаа раце од мене. А, кој знае, тврдоглави се тие. Тие најмногу ги држат адетите. Добро утро. Дал ти Бог добро, Стојанке. Не е утро, туку зора. Не е девојка, туку китка цвеќе пролетно. Светна лозјево од неа како од сонце. Ех, младина убавина. А види, види колку е чиста. Три пати ја исплакна стомната. Малку е три пати. Стојанке, ќе ни дадеш по една водичка да се напиеме? Како не, чичо Арсо? Туку ќе ве молам да ме почекате да земам чаша. Е, ајде, жити и младост. Виде ли, чорбаџи Теодосе, видра девојка, брза, итра, досетлива. Чаша, друга бе ти ја тупосала стомната, на, од неа да се напиеш. Од стомна да се напијам, од главата ќе ја искршам. Ама ја виде ова, знае за ред и чистота. Ти ја мислиш натаму, таа е веќе наваму. Плодот се познава девојка. Не е како некои што ги има влечивлечки, мрзливи и тронтави. Ова на земја не гази. Како теткиното грозје, Стојанке? Многу арно, чичо Арсо. За мила убавина. Зрното слатко како мед. Како гласот твој. А белото зрно како килибар. Како ноктите твои. Е, никогаш не сум бил толку жеден. Повели. Да си ми жива и здрава, Стојанке. Господ да ти даде момче какво што си сакаш. На свадба да ти играм, со решето вода да ти носам. На здравје. Ја познаваш оваа девојка? Ја знам, сум ја видел. Повели, чорбаџи. Благодарам, не ми се пие. Не е жеден, чорбаџи Теодос. Дај, Стојанке, ќе ја испијам јас и таа. Повели. Е, ми се разлади душичкава. Ајде, с Богом. Со здравје и со арно, Стојанке. Е, бре, чорбаџи Теодосе, ја расплака сиромашката. Ми требаше заатер да испиеш една чаша вода. Ами не турам јас заатер во мојата уста од секаква рака. Ама чиста е девојката, виде и сам. А смургава, црна како циганка. Е, чорбаџи Теодосе, ако те викаат џимрија, има и зошто. И на сонцето сенка ќе му најдеш. Вистина, малку е црна, ама, како што се вели, црното грозје е поблаго. Оваа девојка е токму за твој Томче. Држи си го зборот за добро утро, Арсене. Самарот е за магаре, а за ат треба седло шиклосано. Вистина, татко е самарџија, ама што вели зборот, не гледај го коренчето, гледај го цвеќенцето. Остави тоа што не бива, да ја завршиме работата со лозјето. Па, ќе ја завршиме, чорбаџи Теодосе. Туку, токму тука сакав да ти го раскажам сонот. Токму за лозјето. Гледам, се завил зад него еден облак. Голем, голем градобиен. А јас, а да се сторам во змев, да летнам, да го... Арсен, Арсене, сега исто нешто ќе ми раскажуваш. Еве вака. Еве го сенетов. Знаеш колку имаш за давање, знаеш колку ти чини лозјето, да го пресметаме, да видиме уште колку ќе ми останеш борџ и да ја завршиме работата. Па, ќе ја свршиме, чорбаџи Теодосе. Не е лозјето зајак да избега. А, ене ти ги кумашинците, чорбаџи. Кумашинците? Кој ѓавол бараат? Па тебе, идат да те веселат, галиба. Леле, колку се, сурија, цела топана. Леле, колку се, леле, Господи, ти се молам, помогни ме, избави ме од лукавите. Арсене, поможи ми, кажи ми што да правам. Не знам што да ти кажам, чорбаџи. А, ми текна, скри се во колибата. Во колибата? Чиста ли е колибата? Па, чиста е, има малку слама за лежење. Ајде, поври се, дур не те виделе. Брк. Море, најпосле и в пекол ќе влезам, само од тие фараони да се конзумам. Арсене, ти испрати ги како знаеш, ајде. Ајде, ајде. Леле, леле, ама било чисто. Ама било чисто, леле, ама било слама. Лева, леле. Арсене! Што ми направи, Арсене? Па јас сакам само добри да ти сторам, Теодосе. Оу, бол ми како би волици, леле, живте ме изедат, леле, Арсене. Молчи, Теодосе, истрпи се малку. Еве, ги стасаа, ќе те чујат. Каде кум Давадос, брат Арсо? Е, си отиде. И јазик. Море, работа сме си оставиле, само кумот да го гостиме, развеселиме. Да го гостиме, донесовме џигери, чкембиња, креса и погача и вино. И ракија, се што имавме донесовме, само кумот да го гостиме, развеселиме. Се сторивме од големото добро утро. Чорбаџи Давадос, наш кум, чорбаџика Праскарева е кума. Има цело Скопје да види, да се чуди. Е, бре, Петрио! Ќе одиме в црква да крстиме дете. Стои чорбаџика Праскарева. Стојам и јас до неа. Јас кума Праскарева, а таа мене кумице Петрио, кумице Петрио. А после, после туку ќе ми текне. Ај кај кума Праскарева. А таму, а бре ракија, бре туршија, бре татлија, бре нешто ветво, нешто ново. Се што ти душа сака. Така, Петрио, од кума два ујма. Леле, леле, мајко моја, келепи рај, Божи рај. Татко, ти, мајко, рибата во водата, тиганот на оган. Каде ви е кумот? Драј мори, каде и да е наше, ако не го најдеме денес, ќе го најдеме утре, шо? И бре, брат Арсо, да го направиме џумбуш како што сакавте. Е, не излегува се како што сакаме. Е, што го пушти да си оди? Ами, што ќе му правев? Е, мора да го врзеше за лозјето. Е, човек само со збор се врзува. Е, ама кој е човек? Еве човек. Ајде, да седнеме да си го гостиме чест. Ајде! ајде. Не, не, ви благодарам, ама треба да одам по една работа. Е, па тогаш и ние да си одиме, ајде. Ајде, ајде. Чекајте, друго ми текна. Од овде ќе одиме право кај кумот дома. Ајде. Ајде, кумот дома. Дома да одите, куќата да ми ја испоганите. Не, не. Немој така, куме, ти целувам десница. Муа, немој така, куме, нека ни ја идлеа кумството. Дојди да се вратиме. Леле, куме. Ламија, леле, леле, ламија. Одете, куме, одете, куме. Каде си, Параскево? Готви три ока сапун, Параскево. За дома да не сте помислиле, чувте? Чувме, куме, ние сакавме да дојдеме за еден адет и за една чест. Жими Ристо. Жими Ристо. Што вие знаете за чест? Угобетни ниедни. Вие сте за бесење. Да ти поможам, не, на гробот. Чистете го, куме. Остави, остави. Ќе ме чистите и чист ќе бидам. Ама, Арсене, како да се куртулам од овие фараони? Е, сега тоа ти е кога не сакаше малку да се стрпиш и да помолчиш. Па да ми одат дома. Што да правам сега, Арсене? Сега нема ништо друго. Ќе поседиш малку со нив, после тие сами ќе си одат. Да седам со цигани? Се нема каде. Да гледаме чорбаџите одосле арно со нив, па да ги испратиме. Ајде сега сите да седнеме. Ајде, ајде. Ајде, да седнеме, ајде. Да седнеме, ама за дома збор повеќе да нема. Арно, куме, ајде, ќе видиме за тоа, ајде. Еве, куме, повели, седни. Седни, куме. Леле, леле. Ајде, повели, куме. Не, не можам, не пијам јас. Малку де, отровачка не е, пиењето е за луѓе. Ама рековме, куме, кумство на суво не бива. Жими Ристо. Жими Ристо. Жими Ристо. Тргни, тргни, куме. Не можам попосле. Е, ама ќе ја држиш чашката дур не се испразни. Си нема столче. На здравје, куме! Ајде. На здравје! На здравје, куме! Ајде ти, па кума Петрија, па кума Шинците. Ние можеме и од шише. Можеме сите. Дај го шишето да не се играме вака. Пи, апостоле, побргу нека се свршат редовите. Е, ај како пиле, така здрави живи биле. А најмногу сме здрав и жив ти, куме, дава досе. Да си жив, куме! Да си жив, куме, куме. Море, куме, да си ми жив и да си ми здрав. Да ти е жива кума Праскарева и кум Томче. Господ знае да ти даде. Повели, вратарство. Е, ај, како благословивте, така Бог да ви даде. Од ваши усти во моја уста. Повели, куме. Ама од шише. Од едно шише. Па, најпосле едно сонце не грее, сите пиеме со уста без Да, да, да. Тргни, куме. Ајде, куме. Ајде. Е, на здравје, на здравје, куме. Уф, уф, уф. Ајде, на здравје. На, куме. А? Не треба толку мастрав. Леле, леле. Касни малце, пак се разјадеш, ај. Да што збориш, куме, ако не можеме да ти испечеме една гуска? Та за џигерич ќе би ја и преска ли било масло? Е, проштевај, куме, што дал Господ тоа. На, куме, повели, нек шавај. Немам ништо, не ми се јаде. Касни малце, пак се разјадеш, ај. Куме, ајде, куме, ајде. Јас на човека главата му ја кршам, ама атерот не му го кршам. Со прсти јадат, со црно под нокти. Ние вака со таткови вилушки. Еј, што е убаво, сите да ги истепаш, сам да јадеш. Касни, куме, земи си, земи си. Готви, куме, готви, куме. Ај, ќе земам. Види го кум Теодос како му се осладило. Почне по две дробенки да зема. Ами ако и по три, па веќе нека еде. ми се усладило, душава ми знае. Јади, чорбаџи Теодосе, јал не јал, 3:30. Така де, така те сакам, куме. Ајде сега вино црвено, да биде уште повесело. Ајде. И вино. Повели, куме, вино. Ау, и вино. На здравје, ајде, тргни. Ајде, куме. Повели, брат Арсо, вино. А, без галепи, чорбаџи Теодосе, крстена водичка. Ау, а нозе ме не држат. Се тресат како да не се мои, ау. Вистина ли, Арсене, дека кога човек се опива, на се заборава? Вистина. И му се чини дека не е тој, ами некој друг? Токму така. Тогаш ќе пијам да се опијам. Дајте го тоа шише. Така, куме. Ајде, куме. Теслим, теслим се стори кум Доцко, се предаде. Така де, така те сакам, кум Доцко. Ајде, ајде. Е, Коцко, дури сега имаш кум. Ајде. Ајде да удриме на песна. Ајде. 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 Која сакаш, кум Доцко? Ајде. Која било, како што е адетот. Е, тогаш, кум Доцко, јас ќе ти речам една. Ајде, ајде. Ајде. Мил вам, куме, у вас да дојдам, у вас да дојдам, на стол да седнам, рам, пам, тарам, рам, трам, тарам, трам. Вино да пијам, вино ракија, рам, пам, тарам, рам, трам, тарам, трам. О, главата. Па, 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 Јампала гостивар. Ах, така, бабо Цонке. Главата дамно ќе ме удри, Арсене, отидов од рака. Ништо, те удрило виното в глава. Е, сега ќе му врзам на кумот една мокра крпа на главата. Бог да го убие виното, што ми го опи нункото. Ле, ле, ле. Ете, така, сега ќе ти помине, куме. Ајде. Море, Теодосе, пушти го малку срцето. Животот ти е донекаде како огледало. Насмеј се, ќе ти се насмее. Намурти се, ќе ти се намурти. Да се смееме и веселиме. Јас ли сум за веселба? Јас сум за жалење и за плачење. Песна, песната е и за веселба и за радост, и за жал и за болка. Со песната и се пее и се плаче. Ајде. Болен лежи млад Стојан, болен лежи, ќе умре. Над глава му младата невеста, с машко дете на раце. Солзи рони, солзите и капат на Стојаново лице. Од главата. Леле, коџабаши Панко, леле, запти што правме сега, што има пизма на нас циганите. Е, не плаши се, бре, кумашин Поцко. Кога ти е чорбаџи Теодос кум, знаеш како се вели? Кога ти е и вујко, владика. И владиката е сила, ама и коџабашијата. Коџабаши, коџабаши, леле. Господе Исусе Христе, чув, не верувам, гледам, пак не верувам. Тогаш, коџабаши, земи уште едни очила или приди поблиску да видиш поарно. За тебе ич не се чудам. Ти би се уидисал и со цигани и со ѓаволи. Ама чорбаџи Теодос, тој со цигани? Не ти се гледа арно, пријателе мој. Не сум јас чорбаџи Теодос, јас сум Доцко. Кум Доцко. Кум Дабадос. Цигански кум. Аферим, чорбаџи Теодосе, аферим ти велам. Речи што сакаш. Само толку ти велам. Аферим. Кога ти, прочуен чорбаџија, вака со цигани, тогаш сите ние, домаќини, чорбаџии и еснаф луѓе треба да скокнеме во Вардар и да се удавиме. Ене ви го Вардар, скокајте, давете се, а јас и Теодос не се давиме. Ние ќе си живееме и ќе си тераме кејф со циганите. Овдушо! Оре, нив ќе ги натерам во Вардар. Како можевте, бре, поганци, ова да го сторите? Аман, коџабашине, лут сте на нас. Ништо не сме криви, адетот е таков, жими Ристос. Вие, бре, да се мешате со чорбаџија. Па и тие се луѓе, коџабаши, и рисјани се. Со тебе, човек, не може човечки да зборувам. Туку со нив ќе се расправам. Каде ви беше умот, бре, кога го сторивте ова? Не ја знаете ли пословицата: „Пушти си ја ногата, колку што ти е долга чергата"? Па вие сте си истегнале па дури до чорбаџи Теодос. Море, ќе ве истружам сите наземја, па секому пет по 25. Аман, коџабаши, немој! Е, коџабаши, не можеш на атот, удри на самарот. Што? Јас не можам? И нему се во очи ќе му речам. И ти си кабаe, чорбаџи Теодосе. Бре, уште јас кабаe. Адете овде. А ти, коџабаши, ако си некоја сила и власт, удри по адетот, стори го јазик. Ама, не може тоа така. Адетите треба да ги слагаме и почитуваме, ама зошто, бре, брате, ти не дојде кај мене, туку бук кандиса? Ти не камоли ни син ми да го венчаш, а се стори цигански кум. И тоа те боли, коџабаши. Така сакав, така сторив. Се стори резил и маскара и одозгора се опи. И уште ќе пијам. Еве, гледаш, јас го слагам адетот. Адете да се пие. Сакаш ли да пиеш, коџабаши? Господ да чува и да брани. Тогаш батот под нозе, немој повеќе да ни стоиш над главата како свети арангел со сабијата. Ама... Ајде, дим да те нема, зашто? Она што се рекло, и лавиот бега од пијаниот. Види ли како те клоцна атот, а, коџабаши? Бре, куме, ама го измаскари да се позлати устата, куме, ама да ти е. Еве што ти е чорбаџија, чој. Ај. Еве што ти е кум Петрио, бре, бре. Е, Поцко, дури сега имаш кум. Ајде да удриме на играње. Ајде, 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 една песна. Не знам да играм. Ајде, ајде, ќе свират свирките, така ќе ги мрдаш нозете. Ајде, ајде, оро, тоа е крајот. Ајде. Се фатила баба на оро, ќе играм. Опа. Јовано, Јованке, крај Вардарот седиш, мори бело платно белиш, бело платно белиш, душо, срце море, Јовано, Јовано, Јованке. Чекам, мори, дома да ми дојдеш, а ти не доаѓаш, душо, срце мое, Јовано. Ајде, куме! Е, сега, куме. Ама џумбуш, ама таракана. Ваква веселба во Скопје ниту имало, ниту ќе има. Ајде, куме, сега со играње и пеење дома. Сакаш кај мене, сакаш кај тебе. Не, не, реков, си имам работа со Арсен за лозјето, вие одете си. Лозјето. Уште не го заборави. Стори го волкот аџија, тој пак наместо Вангелија ќе ти рече јагнелија. Ој, лозје, лозје. Песна за чорбаџи Теодоса, нова на стар глас. Каде се чуло видело, Теодос кум да биде цигански. Бре, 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 Теодос кум да биде цигански. Бре, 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 Теодос кум да биде цигански. Каде се чуло видело, Теодос смртко пијан да биде. Бре, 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 Теодос смртко пијан да биде. Бре, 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 Теодос смртко Христо пијан да биде. Ти бре, брат Арсо, што бесна песна измисли. А ти мене во песната ме кладе. Само тоа можам. Чорбаџи, зема до се. Чорбаџи, зема до се. Така, не дава до се, туку зема до се. Јас сиромав што дочекав. Така, удирај се сам, те стигна клетвите сиромашки. Леле, чорбаџике, леле, што е ова чудо? Мајко мила! А, кума Параскево, повели на веселба. Ваму, тело, тело. Маста моја, кума Праскарево! Е, кум Давадос? Не, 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 не сум јас повеќе кум Давадос, туку чорбаџи Теодос, разбравте? А пишман? Пишман се стори се. Пишман стори се. Ама не ба така, чорбаџ, да се пишманиш. Срамота е. Море, 100 пати ќе се пишманам и ич не ми е срам. Цигански кум не можам да бидам. Ајде, одете си, оставете ме. Ама како да си одме при кум без кум? О, Господе, спаси ме, Исусе Христе, о, Господе. На. Чорбаџи, Томче, еве го, чорбаџи, Томче иде. Чорбаџи, Томче, леле. Каде е тој? А сега не. Леле, тој би. Каква врба, таков клин, каков татко, таков син. Ама, чорбаџ Томче, ние ништо не сме криви, жими Ристос, аде туте тако. Што бе? Е, ти си пијан. А ти? Јас од мака, ме натераа со сила. А јас? Од ќеф ли сум се опил? Ти ме натера. Затоа последен пат те молам. Дај ми изин. Чекаат мој збор, јас чекам твој. Ако речеш пак не, ме немаш повеќе. Ножов во градиве. Што е, бре, ова? Со пиштоли и ножеви да си немаме работа. Така е, така е, така е. Татко, јас. Што ти? Ова не гледаш? Татко ти посрамен, поруган, цигански кум. Слушаш ли, еј, цигански кум? Кога си го зел тој нож в рака, боди и коли ги овие поганци. Ајде, разбркај ги. Ти велам, чекам само твој збор. Теодосе? О, Господе, овие се маки Христосови. Од една страна цигански кум, од друга страна самарџиски сват. Многу е за тоа за мене, Господе. Вистина, од една коза две кожи не бива. Туку, сакаш ли да ти поможам, Теодосе? Аман, Арсене, поможи ми, чини чаре. Арно, ама стори ми да ти сторам. Ако ми го оставиш лозјето. А, лозјето, тоа си е башка работа. Е, тогаш и кумството е свршена работа. В недела на крштавање. Кажи, куме, име. Куме, одврзи го кесето. Па венчавање. Не, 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 само тоа не. Макар уште едно мое лозје да дадам, само тоа не. Од се да побегнам, во манастир да се затворам. Е, дотамо, не си улав? Полошо од улав. Улавиот прави што сака, а јас не знам што да правам. Лозјето. Ѓаволот ме намами на него. Ѓаволот, ами кој? Ѓаволот нека ти го носи, ќе те чекам. Ете така, Теодосе. Е, сега слушај. Томче нека ја земе Стојанка, ама да го земе и кумството. Тој нека крштава, тој нека венчава, ти да си немаш ништо работа со циганите. Дури можеш и сам да го одделиш, имаш куќа за него. Среќа твоја што имаш син, оти само уште тој да сака. Јас? Ти сакаш да ја земеш таа Стојанка? Знаеш, татко. А сакаш да бидеш цигански кум? И ѓаволски само да ја земе. Си каил да крштеваш и да венчаваш амали. Ќе венчавам и црни арапи, само се венчам со Стојанка. Па кога си толку улав и лесен, тогаш. Татко! Чекај, чекај. Прво да ја завршиме работата со овие. Чувте ли? Син ми ќе ви биде кум. А, ќе ни биде, да ни е жив, ама по твојата умирачка. Не, не, сега. Ама не бива. Што? И тоа ви е малку. Добре, нека днесуваш. Сега ќе ве исечам сите како Марко Крале. Не, Марко, не, не. Ајде, чорбаџ Томче, нека ја ирлија, ти си ми кум, да си ми. Ајде, нека ја ирлија, куме. Така, татко, тоа го зедов на мене и го свршив. А сега... Каков ти грб, таков ти самар. Оди, земи ја. Татко. Ете така, Томче, а не ти нож. Ти благодарам, брате. Томче, сине. Мајко. Нека ти е со среќа. Стојанка, да одам да ја израдувам. Ајде, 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 ајде. Се битиса и се батиса се. Многу сум балдисал. Нешто ми се скршило овде. Е, тоа ти е. Старо дрво се крши, не се витка. Море, стар сум, ама како обрач се виткам. А чорбаџ дава дост челик човек. Беше челик, а сега се стори стар бакар. Хе, мој чорбаџи, нејќеше малку да се свиткаш и да помолчиш, сега се скршиш сосем. Чорбо кисела. Стојанке. Ама ми е срам. Ајде, ајде, нема оте срам, ајде. Ајде, Ирлија, Ирлија. Виде ли, Евке, како ја ујдисавме работата? Ах, ах, за мила убавина. Направивме ли манастир? Манастир. Е. Да си жива. Мајко. Нека ти е со среќа, ќерко, да си жива и здрава, да се ќердосиш. Ајде, лека, Ирлија. Слатка моја кумице, дојди да те фатам. Ајде. Лека, Ирлија. Е, Петрио. Ајде сега за кум Томче едно оро. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Јас те пратив на ловње казино. Јас те пратив на ловње казино. Ловње одиш, бело грозје береш, знаење ми даваш, мој Калино. Ти на ловње одиш, бело грозје береш, знаење ми даваш, мој Калино. Ајде, да одиме сега, ајде, ајде. Ајде. Ајде, ајде, а. Џенем фатете сите, ајде. Јас да кршам глава одовде, да побегнам, да се излечам. Што се дуеш како сурлаџија, бре? Еден сам. Не, не се смеам, чорбаџи. И ме дави кашлица, чорбаџи. Море, јас тебе во бунаров ќе те удавам. Леле, леле, јас сиромав што дочекав. И жмекарот мој, што го ранам со леб, да ми се смее в лице. Не смеј се, бре, како улов пред прст. Му, му. Му, му, бивол, што е? Мустаките. Исчисти си ги мустаките. Мустаките, бетер ќе се од твоите. Леле, како ќе поминам низ град вакво? Стварно право во Вардар да се удавам. Еј, умри, Теодосе, умри! Е, умри, де! Без такви светов би бил поарен. Ајде, Спиро! Хајде, брат Арсо, така, да си ми жив и радосен.